Велам, добре дојдовте во најновото издание на Муабет. Не би должела и премногу со најавата. Накратко само би кажала дека денеска имаме гостин кој што ја дава целата душа во она што го работи. Неговата искрена емоција ја препознавате во секој еден тон на неговата гитара, без резерва и без компромис. Само ќе кажам, добре дојде и ти благодарам за ова гостување на Владимир Василевски Четкар. Ти благодарам, Кристина. Многу ми е кејф повторно што се среќаваме во Охрид, ние стално имаме традиционална соработка и се надевам дека и овај нов концепт ќе е многу успешен и ќе има многу серии. Многу ти благодарам секако дека ќе продолжи нашата соработка. Локацијата која што сме денес, прекрасниот амбиент на Хотел Филип, како и терминот кој што го одбравме за оваа емисија, не се случајни. Имаше, можам да кажам, дека навистина движечко лето за тебе, по изминатите два концерти, за рече си неполн месец, следува нешто ново што треба да најавиме, па еве, од тебе. Така, токму така ова место е веќе на некој начин место така што се одржува традиционално евентот, концерт, настанот вино и джез. Ова е шестата година поред, шестото издание на овој настан. И Хотел Филип го одбравме како концепт тога заедно со брачет ми Филип, да биде едно место кај што ќе се... Вакви евенти имало и порано во Калифорнија, во други места кај што имат доста вино, доста грозје, Франција, Италија и така натака. Меѓутоа, Охрид без разлика на сета полнаш имат, на некој начин немаше нешто вакво. И концерт некој што ќе се промовира стално, некоја нова винарија, ново вино, нови вкусови. И така со музиката на некој начин, рековме, музика, вино, убава енергија, ето е еднакво на кејф. Така, музиката е дефинитивно она сила, ми се чини, која што ги храни луѓето, колку и да не сакаат да признаат, сепак кога ќе слушнеш добар тон со искрена емоција, дава надеж дека има подобро утре. Така, ова е на некој начин предизвик за сите нас во овие времења да се организираат вакви настани. И претходните настапи кои ги има во Струмица за Open Festот, посебно од кога ги воведоа мерките за новиот бран, беше навистина предизвик и меѓутоа ние на некој начин не можеме да се откажеме од животов. Пошто сме се родиле како слободни луѓе и јас мислам сите сакаме и така да си оиме од светов. И со најголем кејф го правиме овој настан. Нормално ќе се запазени сите мерки, како што и треба да се запазени. Меѓутоа, не можеме да се откажеме од овие наши ритуали, да кажам, на животот. Ќе направиме све да се исполниме со една енергија која ни е многу потребна во овие тешки времења, да не држи, да некој начин не биде сѐ толку сиво. Оваа година се чини дека ти уште од самиот почеток на годината ја најави дека ќе биде продуктивна за тебе и дека ќе се трудиш да останеш на сцената без разлика на нели се ова што се случува околу нас. Па така, стартот, јануари месец, беше со промоција на видеоспотот на I Remember. Така, една интересна приказна стои позади оваа видеосторија. Да. Токму бидејќи I Remember, кој го работеше Борче Димовски, беше навистина план. Неколку месеци ја размислувавме таа идеја, бидејќи текстот, иако песната е напишана во вториот мој албум, не во Going Home, туку во Heavenly, песната е токму за мемориите, за патување низ мемориите, а нели долго време, кога беше со забраната и патување, границите беа затворени, ние и вистински можевме само да патуваме во нашите мемории, нашите сеќавања. И така почна со една носталгична нота, беше уште како зима, значи Трските, Охрид, Струга се снимаше целиот концепт, прекрасно се совпадна со целата таа и замисла и текст, наратив на песната. И после тоа нели имаше почна и настапите, некои настапи се одложија заради времето, ето некогаш ни времето не ни е сојузник. Меѓутоа после овај настап во Хотел Филип и заминувам за САД, после подолго време се одлагаше таа турнеја, каде ќе имам концерти во Мидвест, значи конкретно Детройт, Кливленд, Охајо и Чикаго. И ќе се на некој начин се надевам скрши тој мраз што цело време се одлагат, се залагат, презакажуваат токму ради ситуацијата.
Па оваа ситуација некако и ти наложи да подолго време останеш во Охрид. Мислам дека тоа нели од професионална страна не е добро, но можеби од твојата духовна и емотивна страна е добро, бидејќи си врзан за градот, како што и сите знаат. Па како го искористи овој период додека беше тука? Искрено, јас уживав. Значи за мене беше прекрасен целиот ова целава ова пауза, бидејќи на секој уметник му треба пауза од аспект на патување, посебно мене, бидејќи јас 20 и нешто години бев цело време на пат, без престан. И можам да си приуштам не само година и две години да седам така и да се одмарам, во смисла и не само да седам, бидејќи ти работаш, креираш, инспирираш, не е битно каде си, во кој момент, кај да се наоѓаш, ти си универзум во себе си и можеш стално да работаш нешто креативно. И имав убави искуства, повторно ги осетив пролетта во права смисла на зборот во Охрид, како се раѓаа сите тие бои, прво на раните пролетни цвекиња, па пупките и сите мириси кои сидат со пролетта, кои ги имав заборавено на некој начин уште од моите средношколски денови, кога бев тука цело време. Така да многу сум задоволен. А од професионална кариера Христина сите паузира, не само јас, цел свет бораше да паузират, дури и закажа концерти за 2022 година. Така да јас барем си имав таа привилегија да сум во рајскиот Охрид, кај што све е волшебно, не само за ние кои сме од тука, него и за сите гости кои имат сензори да го осетат ова парче рај, кој на вистина треба многу да пазиме и да го зачуваме. Со доволно енергија собрана, со доволно нови сили ќе се вратиш, ете, првично на концертот, па потоа и назад во Америка, во големите концертни сали. Но јас би те прашала, дали се сеќаваш на моментите кога прв пат го напушти Охрид, како дете, кога замина во големиот свет, дали ги чувствуваш понекогаш уште тие импресии? Се сеќаваш ли како беш? Така, знаеш како, најблиските другари, тоа се бевме еден мал круг, сите бевме Охрид. И Охрид беше наше прибежиште. И разговаравме генерално шо кој како со животот. Јас кога реков дека ќе заминам прво на аудиција во Италија, имав прашање од типот на кој ќе те пречека таму. Нормално и јас си мислев кој како, тоаш немаше ни интернет вистински, немаше мобилни телефони, немаше таков луксус да можеме да предвидиме некој работи. Све беше прашање, знак на прашалник. И токму во тие моменти се гледат кој на вистина може да даде најголема жртва за тоа што го сакат. Бидејќи нормално дека по линија на помал отпор, стално си имаш дома јадење, стално си имаш дома топол кревет, стално си имаш дома нешто што некој ќе те заштити како тој, како дете или како тинејџер. Меѓутоа, храброста да излезиш од тој обрач на заштита и да одиш во непознати води е големиот момент и големиот предизвик кај секој човек. Во било која сфера не мора тоа да е патување, може да е многу друг на друг начин да се тестираш. Колку може да издржиш, колку може да се соочиш со проблемите. И јас токму тоа прашање кој ќе те пречекат, како ќе замениш, исто од истите работи се плашев, не дека не се плашев. Меѓутоа, силата, љубовта кон тоа што сакам да го работам и научам кон музиката, беше пресудна и посебно во тие времења, кај што беше најинтензивна таа транзиција, кај што немаше ништо вистински стабилно, тој сега не е стабилно, камо ли тогаш. И многу се искалив низ тој период. Ама го зачував во мене тоа чувство на наива, на која ни е потребна како уметници. Не можеш ти да си, шо викаме, све да поминиш, да си како лукав, да мислиш само на да се снаодлив. Не, мора да си задржиш малце наива, да вервиш во нешто што... И тоа е твој, да кажам, бонус во животот, што стално ке може да ги доживиш работите како дете. И тоа е задачава на секој уметник да ги доживуват работите и да ги принесуват после музички на ноти. А Бога ми имаш доволно искуство кое што може да се пренесе низ музичките ноти. Бога ми од 16 годишна возраст, како што спомена, сам во големиот свет, тоа навистина те искалило како личност, до онај степен да денес можеш и да принесеш искуство на младите уметници и на оние нови генерации кои што се раѓаат. Па ме интересира колку знаат да се обратат до четкар? Па, знаете, како секој си имат искуство, јас знам за малку на 18 годишна возраст, али 18. Да, меѓутоа,
секој јас кој бе прашувате искрено за нешто што јас многу внимавав кога учев, кога бев тинеџер, што ќе прашам. Многу бев сакав да бидам љубезен и многу да го испочитувам уметникот. Да не можеш ти кога си толку млад. Тоа е една аномалија кај младиот човек. Многу сака да се на некој начин представе себе си како луѓе со искуство, а тоа е парадокс. Не можеш да имаш искуство на 18 години вистински. Ти можеш да имаш став, меѓутоа мора да прашаш. Мислам дека тоа е најбитно да видиш дека младиот човек има искрени прашања и желене за одговори, ти да му го кажеш своето искуство. Значи тоа е многу битно да не ти како млад човек наметвиш свој став, него да прашаш, да го преиспиташ својот став кај некој што има повеќе искуство. За тоа е има секакви случаи денеска нормално. Меѓутоа мое стално ми е кејв некако оди по тој пат, кажа јас одам и кажа одев, затоа што многу малку ги имат. А на некој начин се многу драгоцени, затоа што сите тие искуства сам ги калиш, сам ги ствараш, никој нема претходно да те поучи. Јас кога се пресели во Менхетен, немаше ниту еден друг македонец, умееше да ми каже, или во Бостон, да ми каже, Владко, вака ќе праш, така ќе праш. Имаше нормално мислење милион тука, ама јас бев тој што го правев во моментот и што бев таму. И тоа е пресудно, значи, моето мислење во тој момент беше најбитно за мене, таа интуиција, како ќе се поставиш, кога ќе се преселиш, свесен си дека си во конкуренција со твоите идоли, дека свириш на иста сцена, ако имаш доволно среќа, ако имаш доволно успех да засвириш на истите сцени. Значи, тоа е галаксија на предизвик, галаксија на случки, за на крај да се све совпадни и да издржлив доволно до крај, за тоа може искуството да стане позитивно. Така, спомна дека одживеа во Ухрид различни периоди од годината, па го живееме веќе и крајот на летото, а она што често му се случува на Ухрид во време на летениот период, плејада на разна музичка понуда и морам да ти го поставам ново прашање, затоа што си ти навистина гласен говорник за ова што се случува во Ухрид. Па еве, твој коментар, како гледаш на изминатово лето? Па, не е само минатово лето и летото пред то доказ дека младината не е добар правец и дека генерално обштеството и не ги... Затоа што видите, ако купевме тинеджери, вие излегувавме во Охрид, во Джезин, во Мецофорте, во тие места, аквариуси. Одевме и посебно во Джезин, памтам, викавме таму, никој па не треба да имаш редар или обезбедување, затоа што самата музика е обезбедување. Никој па немаше во такви места насилство, тепачки, такви работи. Стално самата музика на некој начин си го правеше своето. Беше филтер на убава енергија, на убави деца. Кога одиш веќе во место кај што буквално не одиш за забава, него одиш да се испрустираш и поминиш лошо или било како, веќе тоа е доказ дека тој правец како уметност не е уметност, него тоа е нешто друго, што навистина не буди добра енергија. Кај би ти целта на кај мене за уметноста е може малце ти разбуди носталгија, ти разбуди позитивна енергија, оптимизам. Не е целта да те наполни со лоша енергија, да сакаш на некого да го повредиш. Тоа не може да е уметност. Нормално, конкретно, зборувам не само за турбо фолк, зборувам за многу правци кои се направени од старт за брз размислување спровод, да глорифицираш материјални нешта, коли, да оружје, да глорифицираш, све да едноставно обратно, да се, место да го промовираме тој дух, за што не прави да сме луѓе, но за тоа да го промовираме, ние промовираме некое месо, нешто одвратно. Лошо, значи, во тој правец не сакам ни да одам многу. Сакам да кажам дека целта на уметниците, целта на медиумите е исто поеднакво одговорна. Многу медиуми исто гледаме, промовираат нешто народот што сакал да гледат. Ти народ ке гледа тоа, ти што ке му пуштиш, а ти му пуштиш лоши работи. Ти му пуштиш да се окупират со животиве на други луѓе, кои апсолутно, на некој начин, нормално, може да е интересно во почетокот за нив гледаност голема и така, меѓутоа тие прават греф. Прават греф спрема човештвото. Значи, ние сме навистина, треба да имаме одговорност како луѓе, да ги изложуваме новите генерации на работи кои вредат, да ги насочуваме како дете. Ти не може да знаеш што е убаво. Како што спомнав, гласен говорник си
за се она што се случува и за промоцијата на разни музики и понуди кои што се случуваат, јас би рекла дека е добро луѓето да творат, но да творат квалитетно, те поддржувам. Рече си 100% во она што го кажам, не рече си туку 100%. Интересен момент кај тебе, дури што предизвика реакции во јавноста и би требало да го споменеме, се твоите Инстаграм видеа, кои што предизвикуваат смеја, ама па и шират пораки. Го правиш ова заради забава или го правиш, па не знам, да пренесеш буквално некоја порака? Па да, стално се со доза на хумор, бидејќи така на некој начин убаво е да се метнува доза на хумор во се. Јас зборувам против генерално движењето на во кое што сметам дека е погрешно, не само музички како турбо фолковти или други правци кои се во тој да кажам ранг на кич музика, бидејќи не е само тоа, ево справа видео за едно дрвце онде кај Лагадин што го битеше толку феномен природен бонсај пораснат во самата карпа, па некој го скинал, го изгорел, го запалил. И едноставно против таа енергија зборувам, што те тера да си подеструктивен, да што не остават простор за други работи. Како на пример, како што таа музика против која зборувам, турбо фолков, ја потисна и народната музика, традиционалната музика која е нашата култура и истовремено и забавната музика која е дел од светската култура, која исто така треба да биде дел од нас. Така да генерално мислам дека ако имат малку доза на хумор во тие видеа, луѓето по веќе ќе се насмеат и после не смеат, а малци ќе размислат за тоа што го кажувам. Бидејќи јас сум повикан да кажам за тоа, како професионален музичар, најголемиот греф и катастрофа во секое општество се случуваат кога повиканите луѓе ќе премолчат. Значи, дали било то доктори, дали било то научници, секој имат глас да кажи тоа што мислит за подобро да е општеството, а не да правиме само политика во животот за да не се замериме со никого. Ако ти сакаш да не се замери со никого, никој па нема своето мислење да го кажиш. Ке поминиш, ке се случвиш. Значи, тоа е многу битно да го кажеме своето мислење, посебно ако сме повикани. И тоа исто замерка до многу мои колеги, што се стручаве да кажат, а знам дека тоа го мислят. Значи, многу ја бода се зборува за тие работи. Пред да продолжам на едни две прашања кои што ги чувам за крај на ова издание, би те прашала кои се сепак твоите едни планови, а спомна турнејата, како ќе биде враќањето, ќе имаш ли некоја најава како ќе се одвиваат работите таму генерално, ете во останатиот дел од годината кој што ќе го поминаш во Соединетите Американски држави, како планираш да се одвива бидејќи нели времињата баш и не се за многу конкретни планови? Токму така, не можеме да планираме многу нанапред сега. Јас имам планови за турнеи во повторно во Азија, па во Америка, во Канада. Многу работи се закажаја и сите се откажаја. Презакажаја, да кажам. Така да, ова моментално научи да работам за дел по дел. Ова беше турнејата која беше требаше да се случи март минатата година. Значи, зборувам за Детройт, за Кливленд, за Коламба, за Чикаго, за тој дел од Америка и ќе настапам во еден од најдобрите джез клубови во Америка, Боб Стоп, тој е во Кливленд, Охајо. Потоа во исто така еден од најдобрите клубови во САД, Ретас джез клуб во Мюзик Хол, во најубавиот објект на Детройт. Потоа одам во Чикаго, имам концерт, така се некако набијани еден до друг. Студирам со тамошни бендови, со кои што сум се работил подолго време, составени од американци, од дубачка секција, ритам секција. И убаво е што ево конечно ќе се случи тој, да кажам, тој дел од моите планови. За потоа да се вратам назад тука, на есен, ќе почнам да работам поинтензивно на новиот албум, креативниот процес. За повторно зимава да се вратам во Њујорк и да почнам со снимањата. Ама ќе сум напред назад, со надеж дека ова чума ќе се стабилизират конечно, нели се надеваме веќе скоро 2 години, ама надежта после да умира. Привршуваме, на крај сме на овој муабет и токму за крајот на овој муабет одбрав две прашања. Едното е дека секогаш, ама буквално секогаш те гледаме со велосипед, дали возиш автомобил? И второто прашање е дали би си ишишал косата? Па точакот, бициклот, велосипедот го доживувам како едно од најголемите слободи кои може да имаме. Значи, можеме да се движиме, да гледаме разни
сценарија, да кажам, околу нас, планини, езеро, реки, и тоа е дел од мојот живот, начин на живот. И токму тоа го промовирам и во видеоспотовите, а и секојдневно, кај да сум, дали сум бил Њујорк, дали сум бил Кина, дали сум бил Македонија, јас возам точак, стално. И ако немам, ќе изнемам. Кола, воопшто автомобил немам. Јас положив пред да заминам на студија и никапа не влегов кола. Никапа бидејќи не беше некако никапа мој префериран начин на патување и мислам дека сум многу, многу занесен во музикава, што мислам дека сум опасност на патот ако возам кола, автомобил. И се решив да користам други превозни средства и така, нели, заради природата на мојата работа, ако патувам Азија, патувам, колата нема многу да ми притребат мене. Што се несува за косата, како тинејџер имав цело време кратка коса и покасно во мој после студиите си на некој начин имав кратка коса и после некако ми стана дел од мене долгава коса. Не се замараш, не ја шишаш, не се толку грижиш за незе, поедноставен беше животот и ми стана некако дел од мене. И сега сум како Самсон, мислам некако изичам косава, ќе ја изгубам и силава. Не би рекла дека женскиот род ќе се согласи со тоа дека е поедноставно да одржуваш долга фризура, но... Но во ред, еве јас не се согласувам како и да. Ке ти се заблагодарам за твоето гостување во нашиот нов концепт во емисијата на Муабет. Ке ти посакам многу успех, ке ти посакам да ги оствариш твоите планови кои што ги има зацртано и ке ти посакам да продолжиш да твориш, за да бидеш инспирација на сите оние идни генерации кои што доаѓаат. И уште еднаш да не заборавиме да ги подсетиме публиката и граѓаните дека во сабота вечер во хотел Филип се случува вино и џез со Владимир Четкар. Така. Токму така ти благодарам. Сигурен сум дека не е едноставно за женската популација да се грижи за косата, така го кажав некој нели како хумор, али во мојот случај тоа е вистина така. Вино и жест, шеста година поред и прва година во едни вакви услови, да кажам толку затегнати, меѓутоа да не заборавиме дека секој пропуштен момент никој па не се враќат. Секој пропуштен ден е загубен за секогаш, а ги имаме само одреден број денови. Така да не смееме да заборавиме да живиме и да се предаеме на ова ситуација која не обкружува, туку да се бориме за нашата слобода, бидејќи сме се родиле слободни, тоа е во нашиот дух. Шестата година на Вино и Джез е посебна, бидејќи овој пат во овие услови имаме и убава поддршка, благодарение на повеќе компании како Костал, како Хидросет и нормално винаријата Картал ова година, која ќе ги представи своите вина со интензивен вкус, навистина се фасцинирав и се радувам што стално имаме некои нови моменти со овај настан да представиме пред публиката. Покрај тоа што ќе имаме и прекрасен бенд овај пат, Джоле Максимовски ке бас на бас гитара, Дино Милосављевич на тапани, Борислав Веселинов тенор саксофон, Филип Стевановски на тромбон, јас нормално гитар, вокал и композиции, така да ќе даиме све од себе си да си ја размениме ова енергија која имаме во нас заедно со публиката, која навистина ќе не држи, јас сигурен сум долго време. Ти благодарам многу. Почитувани, ви благодарам и вам за вниманието. Ќе ви порачам јас уште еднаш, ако во сабота вечер немате некоја попаметна закажана работа, дојдете во хотел Филип да се наполните со една убава енергија која што ќе ви ја донесе музиката на Владимир Василевски Четкар и неговиот бенд. Од мене, чао, чао, се гледаме во наредното издание на Муабет.